Јарецот и Ракот, како еден астролошки пар. Кои особини ќе може Јарецот да ги научи од Ракот и обратно? Ние го знаеме Јарецот со една особина која што ја носи таа тенденција во себе да биде успешен во кариерниот свет, да биде успешен во работата, вложува голема амбиција во работата, голема дисциплина, одговорност. Но, ако ја немате таа особина од Ракот, а Ракот ви нуди дом, Ракот ви нуди љубов, Ракот ви нуди емоционална храна, емоционална база. Значи, ако таа емоционална база не постои во вашиот живот, а сакате да бидете успешни во кариерата, ја немате таа емоционална поддршка, знаете, ќе ви биде многу тешко и сигурно ќе нема да успеете и да постигнете толкав успех, ако ја немате таа емоционална поддршка, тој дом, таа љубов. Е сега, што ќе може Ракот да научи од Јарецот? Ракот го знаеме како доста чувствителен, кој е фокусиран кон својот дом, кон семејството. Секогаш се грижи за другите, за семејството. Е сега, ќе може да научи од Јарецот, некогаш и самиот себе да се стави на прво место, да обрати внимание на своите лични амбиции, на своите лични емоции. И значи, Јарецот ви го нуди тоа. Значи, со таа ако добро успеете тоа да го избалансирате, значи, овие два хороскопски знака, ако тоа успеат во својот живот добро да го избалансираат, постои една голема можност за длабока и успешна астролошка љубов.